за основните училишта, за децата во основните училишта и за средношколците. Добив пораки во ДМ и неколку понуди за матури, за полуматури овој месец и дел од нив беа толку луди што не може да си поверувам. Испративме понуди во некои школи каде што мислевме дека можеме да склопиме договори, каде што ни побараа, и од таму добивме одговор дека може да се деси ова, ама било многу скапо, било многу, не знам, дали ќе може да се договориме, ако се согласите, некој процент да ни оставите, ау, бау, лево, десно. И децата ми пишуваат дека им договарале бендови во основно училиште, бенд да ти свири, каде што Аца Лукас рока таму и Цеца, братче. Значи, вистина е дека во мут ја пуштам две-три такви, али тоа е затоа што има поголеми од нив, од осмо оделение, од девето оделение. Значи, да ти рока тамо 3 години, 9 дана, не знам тамо што имала късмет Стамена, да ти ја пеат на сред матура или на полуматура. Многу нелогично ми е мене тоа, ме разбираш? Ние у Кирил Методи у центар имавме диџеј и топ си поминавме, не знам што не е јасно овде. Некој да те тера со сила да викнеш бенд, која е таа работа? Ало, ало, професори, наставнички, која култура вие ја ширите, после ми доаѓате у тренд, ми кажувате, ај, не им пуштај селјачко, а вие ги терате со бендови да слават тамо некои глупи идеи фиктивни, каде што ја не се согласувам да ви оставам на вас процент, па сега сакате тука да ме дриблате мене, а? Нема, бе, нема. Значи, сите што сакате да имате диџеј, не мора ја да бидам, бе, општо кажувам само. Идете кон таа цел, зашо да ве замараат професорите, ви кажуваат каде да славите, со кој да славите, зашо да славите со него, колку пари да платите, бе, не може тоа така да биде, како не разбирате, ало, ало, професори, пу, бе, какви глупи професори има оваа држава, бе. Значи, ја у музичко учев, завршив. Ни наметна и локација, ни наметна и музика, и ни наметна дури и диско, каде што на крај беше толку лошо, што дел од моите колеги, колешки или не знам тамо, не знам како да кажам, луѓе што сум учел со нив, заработија на нас, значи не ми се верува кога завршив на крајот. Значи слушнав муабети и за организацијата каде што оставале проценти дел од нашите организатори за да бидат викнати лево десно за да е договорено, тоа е катастрофа. Ние у Кирил Методи у центар, фала Богу, нормално основно училиште имав, тамо си избравме диџеј и ни дадоа диџеј, а не они што сакаат да ни кажат на нас што да правиме. Е, бати глупата држава, е, бати глупото школа, треба да се буните ако не сакате нешто и ако некој нешто сака да слави полуматура, матура, слободно пишете му ДМ, ја ќе ви давам одговор што сме правеле муабет со вашата школа. Значи, не сум побарал ни денар поише од што е нормално. Значи, као кутија цигари, ако е скапо од едно дете, окей, тоа не знам што да кажам, разбираш, 100 денара сега моментално трошите, додека го гледате видеото, сигурно сте со некој сок или со некоја цигара уста, или не знам, некое сокче 40 денара браво и 60 денара бурек и јогурт 15 денара. Проблем биле 100 денара од дете, многу пари биле тоа. Ало, пш, ало, пш, нешто не ми штима мене овде. Чук, чук, тфу. За професорите ова, чисто информативно и за тие што ги организираат овие работи. Извинете што ви посметав 3 минути и 49 секунди, имајте убав ден и напорно работете за да си ги остварите вашите сони.